Значи денес во рамките на Универзитетот Гоце Делчев од Штип формиран е отворен академски час. Отворен тоа значи дека ги отворивме просториите за нашите идни студенти, односно даваме една можност да учениците од средните школи во Република Македонија да можат да ги посетат нашите простори предвидени за техничките факултети и да видат што ги очекува доколку изборот на нивната иднина е да ги продолжат студиите и знаењата, да ги здобијат знаењата тука на нашиот универзитет. Значи, денес организирани сме три технички факултети, машински факултет, електротехнички и технолошко-технички факултет. Тоа се факултети кои што на некој начин за новите студенти се веќе предизвик, значи се повеќе акцентот е нашите ученици, т.е. нашите идни студенти, повеќе да препознаваат, да ги изучуваат овие науки, заради тоа што можностите за нивните вработувања и обстанок, и знаења, и доброто на нашата земја е доколку повеќе формираме кадар од ваков карактер. Техничките факултети може би никогаш не се голем предизвик, заради тоа што се изучуваат специфични науки, меѓутоа, со оглед на тоа што растат бројот на компании кои што влегуваат во нашата држава, интересот и барањата за таков кадар се повеќе. Од таа причина денес ние поканивме голем број компании кои што можат да им презентираат на идните студенти зошто да ги изучуваат тие науки и каде можат да си најдат соодветно место со знаењата кои што ќе ги здобијат. Значи, на пазарот на трудот се повеќе и повеќе има недостаток од ваков тип на кадар и од машински инженери, електротехнолози, во се помал број ги има, особено има мал број на вистина спремен кадар. Затоа сакаме како универзитет да го дадеме максимумот, не само денес да испромовираме што можеме да им понудиме на студентите, него на вистина да формираме кадар кој што ќе биде на располагање на нашата земја за развој на нашата индустрија. Денес ќе се представиме трите факултети со студиските програми со кои што сме акредитирани и на кои што ќе запишуваме студенти. Дополнително ќе представиме, ќе повикавме одредени компании да понудат, да ја кажат програмата и да понудат што нашите студенти всушност можат да добијат како стипендија, како иден предизвик. Потоа ќе има мало обраќање од одредени професори со некакво практичен бекграунд во текот на нивната кариера, со цел да им доловиме, да стекнат младите деца кои се уште не знаат кој правец да го изберат, што е тоа, што дали можат да се видат, пронајдат и дали тоа е вистинскиот избор што треба да го направат, а особено нас би ни било драго ако нивниот избор биде ова место каде што ќе имаат добро знаење, ќе стекнат добро знаење и во иднина ќе си обезбедат подобра иднина. Во рамките на активностите кои што Универзитетот Гоце Делчев ги прави по повод патрониот празник на Универзитетот 27 март и по повод 10 годишното постоење на Електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, денес имаме организирано еден убав настан, отворен ден на факултетот, каде што нашите соработници, нашите потенцијални идни студенти, сакаме да ги запознаеме со можностите што ги нуди електротехничкиот факултет. Зошто да го изберат за студии, како понатаму да си ја креираат својата иднина и својата животна цел. Треба да го изберат на Македонија и не само на Македонија и требаат кадри од областта на електротехничките науки, од областта на автоматиката и системското инженерство, обновливите извори на енергија, мехатрониката и роботиката. Тоа се високо софистицирани технолошки професии кои што придонесуваат за развојот на државите општо, за развојот на економијата, за креирање на поголем економски раст и за обезбедување на солидни надоместоци од кои што нашите идни инженери би можеле убаво да живеат понатаму. Морам да потенцирам дека генерациите на инженери од електротехничкиот факултет кои што дипломираа
веќе 100% се вработени, се наоѓаат на пазарот на трудот во Македонија и надвор од неа, и особено сме горди што не представуваат нас во најубаво светло. Знаењата, искуствата кои што ги имаат стекнато овде, им обезбедиле на вистина гаранција за солидна иднина.